Обштинското основно училиште Ристо Јуруков од Кочани и годинава од 23. до 26. декември ќе го организира традиционалниот новогодишен концерт, кој по 14. пат ќе се реализира во Кочани. За подготовките и содржината на овој несекојдневен музички спектакл, која бранува кочанската јавност со сета своја убавина, еве што вели директорката на училиштето. Од 23, 24 и 25, трите датуми ќе бидат реализирани представи за училиштата и помладата генерација, додека на 25 и 26 декември ќе бидат представите за повозрастната популација, односно за граѓаните. Подготовките се во тек, значи, учениците, наставниците неуморно работат, интензивно се подготвуваат. Еве прилика да ги известиме јавноста дека оваа година може би и малку поинтензивно течат сите работи во училиштето, сите проби од страна и на оркестарот и на хорот. Оваа година темата издвоивме како во Зимското царство, Замрзнатото кралство, значи во тој контекст се движиме, останатото ќе го видите во салата. За музичкото училиште од Кочани од особено значење е и гостувањето во Швајцарија. Ќе имаме гостување со оркестарот при училиштето и дел од големиот хор при училиштето, ќе настапат во Швајцарија, каде што ќе се даде може би не целосно програмата која ќе следува овде, но во поголем дел ќе презентира.